пресреќна сум како сѐ помина. Искрено, секогаш ние се грижиме за тоа како ќе биде, не знаеме реакцијата на публиката, не можеш да ја претпоставиш секогаш до крај. Меѓутоа, искрено, многу сум задоволна како сѐ помина и можам да кажам, публиката беше многу топла. Не ја знам кумановската публика, значи, луѓето беа многу топли, многу, многу топли, зашто голема, голема, голема благодарност на сите што дојдоа. Значи, се надевам дека ова претстава ќе продолжи. Се надевам дека таа Па, проблемот со идентитетот, таму се чепка, нели, и прашањето, тезата која авторот ја поставува дека денеска може да биде успешен тој кој добро изгледа, нели, и тој може само да биде финансиски успешен и успешен деловен човек. Малку таа теза денеска е наметната и таа теза многу оптеретува. Некако имаш потреба да тој конзумеризам капиталистички, кој никако да се најави, значи, постојано сакаш да треба беспрекорно да се богати сите, да се совршени, да се и тоа беше, значи, иритација или причината за работа. Пораката е дека очигледно не смеете да правите компромис. Значи, бидете такви какви што сте и сакајте се такви какви што сте. Значи, среќата е тука околу нас, ние само треба да ја видиме. Нели, а не како што многу често и без да забележиме, трчаме по некои туѓи наметнати, значи, вредности, по тој пат.